Благодарност само припаѓа секогаш на Аллах за оджелне. Благодарност која доликува на Господар на сите светови, оној во чија власт и чија моќ се небесата, земјата, сите појави меѓу нив. Салават и селам, мир и спас и благослов му испрашаме на учителот на човештвото, на печатот на Аллаховата објава, на милоста на Аллах Азза ва Джел подарена за сите, Мухамед ибн Абдиллах саллаллаху алейхи ва саллем, врз негова фамилија, асхаби тавеин и сите следбеници на овој дин кои доследно го следат до судниот ден и потоа Аллахуме амин. Во време на пандемија, во време на ваква светска криза, каде постои опасност по здравието на луѓето, луѓето може да земат и позитивна лекција, а тоа е вреднување и ценење на здравието. Бидејќи здравието е приоритет на човекот во неговиот живот. Дури во хадис Тирмизи, хадис Сахих, дојде Аль-Аббас ибн Абдул Муталиб, ако бил Аль-Аббас ибн Муталиб, Аббас син на Абдул Муталиб, Абдул Муталиб бил дедо на Мухамед алейхиссалам. Аббас бил брат на Абдулла, а Абдулла бил татко на Мухамед алейхиссалам. Значи, дојде стрико му или чичко му на Мухамед алейхиссалам и му рече: „Ја Расул Аллах“. Му рече: „О Аллах пратеник, веднаш можеш да сватиш, веднаш можеш да сватиш дека ако овој бил чичко, пак не му вика о Мухамеде“. Значи, не му вика Мухамеде, туку му вика Аллах пратенику. Што значи тоа? Тоа значи почит. И тоа значи респект. Дека некој кој има некоја позиција која е поголем од тебе, без оглед на години, без оглед на возраст, ти си должен да го почитуваш и да го респектираш и да го ословуваш со достоинствена титула која му доликува на таквото створение. Па се чичко увели на Мухамед селем: „Ја Расул Аллах, алимни ан асал Аллах“, поучи ме со дова како да го молам на Аллах Азза ва Джел. Поучи ме нешто да го молам Аллах, да барам от Аллах. И пејгамбер со селем му рече: „Исели Аллаха ал-афија“, моли го Аллах за здравје. Моли го Аллах за здравје. Види сега, колку има човек да се моли, ама моли го за здравје. „Фамакесту ајамен“, вели, и поминаа неколку денови. „Фамаджиету“, пак дојдов. Мреков: „Аллах пејгамбере, поучи ме со дова која ќе му се обраќам, ќе го молам Аллах“. „Ја Амр Расулуллах“, „Ја Аббас“, што „О Аббас е мој“, „О чичко“, „Сели Аллах ал-афија фи дунја вал ахире“, моли го Аллах за здравје на дунја и на ахирет. Хадис Тирмизи, хадис Сахих. Прво гледај молење на Аллах за здравје како еден од главни приоритети, бидејќи ти и јас и ние, ако сме болни, не можеме да дојаме на джума. Значи, и ибадетите да ги вршиме спрема Аллах се врзани за здравје. И затоа здравјето е круна и дар и благоден на Аллах Азза ва Джел. Па ми е во овој период сваќаме што значи здравје. Кога ќе одиш кај лекар и кој ќе ти каже што се случува со твојот организам, со натрешната слика клиничка твоја, и ти се чудиш какви процеси се случува во твоето тело, кој го прави тоа, еритроцити, тромбоцити, ова, она, не можеш да сватиш. Тога сваќаш што значи здравје. И затоа вели пејгамбер со селем, во хадис кој го бележи Хаким, го бележи Тирмизи, хадис Сахих, рекол пејгамбер со селем: „Мен асбаха минкум аминен фи сирби“, кој од вас, кога са бајле, ќе стане е спокоен и мирен во својата душа. Во коментарот на една книга Тохфету Лахвези вели: „Кој е мирен, спокоен во себе и во своја фамилија“. Значи, ти си здрав,
Ама ако ти е болна жена, ако ти е болно дете, дали си мирен? Не може да бидеш мирен. Защо нашата среща не е индивидуална, не е лична. Значи мене ми е добро и порете работа. Не. Ние сме срещни, ако се срещни ти около нас. Ние сме здрави, ако се здрави ти около нас. Па кой ще стане събален здрав, односно спокоен, мирен во своята душа, во своя фамилия? Муафен фиче седихи. И здрав во своето тело. Муафен фиче седихи. Значи, нема болка во своето тело. Ва индал куту йомихи. И има той ден да яде. Ва много пати го накажа. И има той ден, той ден, има той ден. Не вели има недела, има месец, има полни фрижидери, има... Не, не, той ден, той ден. Факан на махиза да го дунја. Како да му е подарен целиот дунја. Ако имаш мир во душа, здрави во тело, имаш тој ден да јадеш. Здравиот, драги брача, многу луѓе не знаат да го ценат, осим кога ќе го изгубат. Како што многу луѓе не знаат да оценат динов, се додека не го изгубат. Како што многу луѓе не знаат да оценат дунјалуков, осим кога ќе умрат. Кога ќе умрат, и тога ќе свати што беше дунја. Човек не знае да цени ниту пари, ниту фамилија, ниту родители, се додека не ги изгуби. Кој ќе го изгубиш нештото, тога ќе сватиш. А, како е него почитував, абе како него сакав, како него помогав и така натаму. Аллах Азе ва Джелле во Куран вели: "Фумме ле тусалунне јауме идин ани наим", и потоа вие ќе бидете прашани за благодатите. Кои благодати? Вели муджахид во коментарот на тефсир, вели: "Ма мин лезетин мин лезаизи дунја илла јусел анха јомел кијаме". Нема лезет, нема вкус, нема некој чеев, нешто добро на дунјалук што се го имал. Било да е јадење, било да е пиење, било да е аирлија жена, било да е аирлија чедо, било да е аирлија комшија. Се што си имал на дунја од нешто што било убаво, за тоа ќе бидеш прашан на судниот ден. Ќе бидеш прашан пред Аллах Азе ва Джелле. Дури пејгамбер алејхиссалам во хадис сахих вели: "Инне ауале ма јусалу анху абду јаумел кијаме мин ел ниам". Прво за што ќе биде прашан на судниот ден. Не знаеме за што ќе биде прво прашан човек на судниот ден. За што ќе полага сметка? Прво за што ќе полага сметка човек на судниот ден спрема Аллах е намаз. А прво што ќе полага сметка за благодетите што ти ги дал Аллах, Аллах Азе ва Джелле ќе ти рече: "Алам нусиха джисмек, алам нурвика мин алма ил барид". Зарем не ти сме оздравеле во тело и зарем не ти сме дали ладна вода? Ова вода, се што падна од дождов, која пушти? Ова вода не е само дожд. Ова е бережет, ова е живот. Ова вода е живот целовкупен и за природава, и за животниве, и за атмосферава, за целовкупно. А ова ќе те праша. Зарем не ти сме дали тело? И зарем не ти сме дали вода ладна да пиеш? Ова е благодет. Ние која сваќаме здравје? Која ќе имаме болница? Кажува шејх Мохамед Аль-Арифи, кога бил во посета на болница Емел во Катар. Емел на арабски значи надеж. Значи болница во Катар, која се вика надеж. И вика: "Одам во болница да ја посетам некој", и во лифт влегува човек, го носат луѓе со количка. Со количка. И ме препозна. Значи, тие луѓе, некои шехови, некои имами, некои алини, тие се познати. Луѓето ги познаваат, кој ќе слетат на пат или некаде. Вика: "Ја шејх, да ти ја кажа мојата состојба". Кажи, болен човек, во количка, прикоштен. Вика: "Што мислиш колку години имам јас?" Вика: "Валлахи", рече, "да го видиш вака надворешно, ќе речеш овој човек има над 50 години". Рече: "Ја шејх, валлахи имам 18 години. На 12 години го научив Куранот. На 15 години добив рак. За 3 години, од 15 до 18, види каков сум. Исушен, пожолтен, исрпен, што изгледам 50 години. Шејх, не сакам да ме жалиш. Ја го молам само Аллах да ме жали мене. Прави една дова за мене. Ништо друго не сакам". Добро, шејхот, оджата си, направи дова за него. Ама кога излез од болница, свати, еј, 18 години човек, а неговото тело, во него рак, бомба. 50 години. Ми дали сваќаме дека можеме во секунда
da ni se promeni naš život. Možeš da legneš na večer zdrav, prav, sve, sa bajne stanuoš, ti se meni ne 180 stepeni, 360 stepeni život. Kažu šeju Mohamed Hasan, sa druše ih, vo Egipet. Дека бе во посета на ментално-психијатричка болница. Значи, за болница кои се за умствено, оние кои се пореметени. Има и такви, и Дризово, Дамир Хисер и така натаму. И вика, на вториот кат беше оделение за жени. И рече, така се погоди да посетиме. И излезе, рече, пред мене една девојка. Потоа се распрашав за таа девојка. Таа девојка на втора година на медицински факултет се пораметела. Што? Пораметела томот. Вика, валлахи, немам видена полично створение од нејзе. Значи, дженецка хурија на дунја. И вика, излезе пред мене како скокна, ми ја зеде шамијата, таа се вика на арабски гутре, што е гутре, што е арапине, што носат шамија, како јас арафат, памтите, ми ја зеде, ја кладе на нејзе. Потоа ми ја врати, потоа ја фрли на земја, почна да гази. Почна да се соблекува гола, почна да пишти, па после почна да се смее. Значи, во минута, две, сцени, вика ми се најаѓи кожа. И ми реков на тие што се со мене, валлахи, на тие што се со мене, ми реков, валлахи, валлахи, рече, не знам што значи ум, се додека не дофла девојка. Сега знам што значи ум, која ќе види човек во секунда, какви дејства прави. А тоа може Аллах на секој нас да не го направи. На секој нас да не го направи Аллах. Да те осрамоти, да те понижи, да ти го земе ум и да правиш циркус и ни село. Аллах чува ни го ум. Чува ни вера, чува ни го здравје. Затоа, валлахи, пред некој ден од околинава наша, кога се жив слушао тоа дека наш, валле донесе една мајка, дете, дали имаше четврто деление, колку има четврто деление, тоа се 90 години. Вика, ođа, дете односто ми плаче. Кога жив пример од наша околина. Не сакам да спомнам места, не културно. Што е, вика мајче, проблемот? Вика, има пречки во говор. Дали бевте на логопед? Вика, бевме, вика, ама така е ситуацијата. Добро, што е проблемот? Вика, некои букви ги изговара погрешно. Па се почна школа нормално, настава, и рече кој ќе одговори, децата му се смеат. И плаче нон-стоп. Доаѓа дома, се затвора, особа се заклучува, и плаче, никому не отвора. Ја рече, како мајка ќе попнам. Мајка му отвори, синко. Па одам кај учителката, викам, вие знаете овој случај на ова дете. Не може да изговори букви. Учителите му се смеат. Учителката не, децата, другарчињата. И вика, от сега веќе, има неколку дена, вика, го прашуваат во школа, учителката знае, вика, учи све, ама не одговара. Зошто? Му е страв да изговори, бидејќи ќе озгреши зборчето, другарчињата му се смеат. И вика, срце ми го кине, ođа. Кејате, Аллах за джелјата ја пречка во говор. А ми сме такви некултурни, неудуби, ла, освен Аллах, ако му се смилувал, ние му се смееме на човек, а не знаеме каква мака има. Човек, кој знае што има во душа, а ти судиш за него, неудуби, ла. Ми дојде човек, вика, ođа, уште малку ќе ми се жени дете, а уште мокри во постела, бев на сите уролози, бев на секаде, нема чаре, а треба да оженам, а мокри во постела, чаре. Аллах. Луѓе не знаеш какви маки има. Луѓе не знаеш какви проблеми имаат. Биди сочувствителен. Шали се себе си, шали ги и нив. Моли го Аллах за здравје, за себе, за фамилија. Аллах за оджеле, да не ни пушти искушение кое не можеме да го поднесеме. Затоа, во секоја лоша работа има и добро. И во оваа корона, и во оваа пандемија. Валлахи, да ти препише лекар, некој ми кажуваше, ođа, некои лекови од странство, 2000, 3000, 5000 евро, операција, 50, 100. Ти имаш милиони во тебе, човеку. Ма не знаеш да цениш. Не знаеш да го вредуваш оно што Аллах ти го дал. Се додека Аллах ти го земе. Затоа наша дома нека биде секогаш Аллаху наш. Аллахуме, инна не узубике мин завали ниаметик. Валле, дова на пејгамбер. Аллах, те молиме, немој да не ги земеш благодетите. Немој здравиво да не го претвориш во болест. Немој среќа во тага, немој радоста во жалење. Зошто? Валлахи, дунјалогов е исполнен со искушенија, со маки, со проблеми. Затоа, моли го Аллах да ти даде здравје на дунја и здравје на ахирет. Што е здравје на дунја? Здраво тело, здрава фамилија и така натаму. Што е здравје на ахирет? Аллах ти ги прости гревови,
da je iman, inšallah da vlezeš u džennet, inšallah ta'ala. Zato da go ceni me zdravio, nijemet od Allah azza wa jalla, i da go koristi me, tako rekao pejgamber, iskoristi zdravije pred bolest, iskoristi život pred smrt, iskoristi bogatstvo pred siromaštija, iskoristi mladost pred starost i iskoristi slobodno vreme pred zafateno vreme. Go molim Allah azza wa jalla da ga izleči našite bolne, da im date zdravije i kuvvet, inšallah ta'ala. Oni koji umre i koji se storija za rahmet, Allah da im se smiluva, da ih vnese u džennet, inshallah ta'ala. Go molim Allah za džele za zdravije na dunja i na ahiret, inshallah ta'ala. Da go molim Allah za džele da ne ne iskuša, da ne ne pušti iskušenje, ispit, test koji ne možemo da go podnesemo. Ako ne pušti ispit, da ne dade sabur, da go položim ispit od kaj Allah za džele. Go molim Allah za džele da živeme i da umreme su šahadet va usta. La ilaha illallah wanna Muhammadan abdu wa rasuluhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Go kaže ono što go slušnjavt, par mu prozam.